Бугарија започнува сериозна кампања во меѓународните институции против новиот закон за здруженија во Македонија. Ваква порака испрати шефот на дипломатијата по реакциите зошто законот ќе се испрати до Венецијанска комисија. Османи вели дека на Македонија ќе и требаат сите аргументи за да докаже дека е во право. Гледајќи ја атмосферата во Софија, гледајќи што се случува во Советот на Европа, во други институции, сметав дека ќе ни обезбеди одличен аргумент ако го пратиме во Венецијанска комисија, добиеме потврда и од таму и ќе кажеме дека имаме експертско меѓународно мислење, дека нема ништо спорно и така ќе ги спречиме сите можни кампањи против нас што може да се случат. Но, еве го слушнав министерот за правда, вели новиот закон, да донесеме нов закон. Уште подобро, ако донесеме нов закон, тој закон е добро да го пратиме во Венецијанска комисија, за да ги имаме аргументите, пошто ова битка, ако можам да кажам, ќе продолжи. Бугарското МНР веќе реагираше дека ќе застане на страна на бугарските клубови Иван Михајлов и Цар Борис III во Македонија. Реагираа дека според официјална Софија законот е дискриминирачки и го крши договорот за добрососедство, а Бојко Борисов дури порача законот во Македонија да не се применува се додека не стигне оценката од Венецијанската комисија. Од друга страна, за провокациите од Софија, пак кои не престануваат и удираат врз македонскиот идентитет и јазик, Османи вели дека токму тоа била причината за неговата посета на Бугарија и дека овие изјави го стеснуваат просторот за соработка меѓу двете земји. Разговарал со лидерите на политичките партии во Бугарија, со исклучок на партијата Преродба, чиј лидер два пати од собраниската говорница во Софија порача дека Македонија е бугарска. Со бугарскиот МНР Милков е договорено да се активираат секторските работни групи и тимови. Ке се утврди и календар за чествување на заедничките историски личности. За една личност веќе е јасно, вели Османи, тоа е 24 мај во Рим кога се чествуваат Свети Кирил и Методи, а остануваат Свети Климент, Свети Наум и Самуел и ке треба да се почнат разговорите.